гости. Почитува ли влюбеници во фолклорот, традицијата, музиката и песната? Добре дојдовте на овој јубилеен концерт на културно-уметничкото друштво Коле Неделковски. Јубилеј достоен за почит. 45 години културно-уметничко друштво Коле Неделковски. Прифативте поканата и вечерва сте овде заедно со нас. Да ја одбележиме 45 годишната успешна работа на нашето културно-уметничко друштво со желба и надеж за уште поголеми успеси во иднина. Се вели, ние македонците немаме пирамиди и свинки. Нашата татковина Македонија не е украсена со палати на материјални паметници. Но има нешто кое е вековите, ниту природните стихии не можат да го разурнат. Таа несршлива сила е изнеана во единствениот паметник, фолклорот и народната песна, најбогатото и најдрагоцено наследство што ни останало од исконот, од културата и традицијата на македонецот, сочувано до денес. Почитувани, на самиот почеток дозволете ми да го поканам на сцената да ве поздрави и да ви се обрати председателот на културно-уметничкото друштво Коле Неделковски, господинот Боце Алексовски. Сите досегашни членови на културно-уметничкото друштво Коле Неделковски. Приказната за културно-уметничкото друштво Коле Неделковски започна во далечната 1978 година и трае ве 45 години. Поделите се број кој говори за развојот, обстојувањето и популярност на времето со различни генерации и градации. Друштвото сите овие години ја развива и негова велешката културна традиција и истовремено е презентер и амбасадор на македонската култура и фолклор. Низ овие 45 години постоење во друштвото членува многу генерации, најграорци, музичари, пејачи и ја користам оваа прилика да се заблагодарам на сите нив кои дадоа огромен придонес во развојот на друштвото. Исто така изразувам голема благодарност до сите досегашни работници, спомагатели и спонзори. Посебна благодарност упатувам кон Средното стручно општинско училиште Коле Неделковски, кои сите овие години ги отстапува своите простори за работа на друштвото. Културно-уметничкото друштво Коле Неделковски беше и ќе остане доследен во својата цел и обврска да ги едуцира младите генерации и да ја садува и негова љубовта кон собствената традиција преку фолклорот како главен сведок за нашето минато и денешното обстојување. Со голема почит кон сите љубеници, почитувачи и работници во македонскиот фолклор, од ова место сакам на културно-уметничкото друштво Коле Неделковски да му посакам, да му се множат годините на успешна работа и да одбележува и прославува уште многу јубилеј. Ви благодарам, Коле Неделковски, со среќа. Му благодарам на председателот, господинот Алексовски, а ние време е да започнеме со она што не облагородува сите нас. Фолклорот, музиката, традиционалната игра и песна во чест на 45-те успешни години работа на културно-уметничкото друштво Коле Неделковски. Вечерва на кратко ќе ве вратиме низ годините и ќе се подсетиме на формирањето, настапите и достигнувањето на членовите на културно-уметничкото друштво. Магијата на фолклорот ја почувствувале неколку ентузијасти, наставници од Средното училиште Коле Неделковски. Тие, во далечната 1978 година, формираат фолклорна секција во училиштето.
оваа секција ќе прерасне во културно-уметничко друштво Коле Неделковски. Градско друштво, што од самиот почеток на своето постоење, го негува македонскиот фолклор, но и на републиките од тогашна Југославија. Пред да продолжиме со фактите, време е да уживаме со првиот блок кореографии. Да, може на напуст. Својот аплуз нова сцена, но на самиот почеток јас ќе побарам еден аплауз за оние што ќе ги следат сите групи, оркестарот на културно-уметничко друштво. Дами и господа, започнуваме со ветераните, основачите на културно-уметничкото друштво Коле Неделковски, кои ќе ни го зиграат познатото Ибре и Моджа. Пошто следуваат најманите групи? Најпрво со Пајдуш Хоро, веднаш потоа Бувчанском и првиот блок ќе го заокружиме со едно старо тиквешко оро. Со еден аплуз, да започнеме! Thank you.
и сакала да го поканам на сцената председателот на културно-уметничкото друштво Коле Неделковски, господинот Гоце Алексански, за да добелиме неколку признанија, обележение, победата. Ние ве чуваме дека ќе се снимиме и подушиме.
успеш, а ние да продолжиме понатаму. И целиот овој 45 годишен период културно-уметничкото друштво Коне Неделковски представува збирно место за младите влюбеници во фолклор. Овде ги учеа првите лекции за култура, љубов, но пред се почит кон собствената традиција. Од самиот почеток, друштвото работи во своите постојани секции и тоа фолклорна, музичка и пејачка секција. За многу кратко време друштвото ја гради и достигнува својата популярност преку многубројни концерти и настапи во Македонија, а потоа и во земјите низ Европа. Генерациите со гордост и посветеност ги пренесуваат искуствата едни на други и ја градаа популярноста на концертите и фестивалите по целиот свет. Почитувани, 45 години постоење представува еден значаен период на љубов кон фолклорот, упорна работа, но и постојан предизвик за постигнување на исклучителни резултати. Впрочем, за тоа говорат огромниот број настапи на домашни и меѓународни фолклорни фестивали. Освојувани се бројни значени награди и признанија на фестивалите во Франција, Германија, Холандија, Турција, Русија, Полска, Романија, Бугарија, Шпанија, Унгарија, Грција, Чишка и уште многу други земји. Сите тие се еден голем сведок и потврда за напорната работа и квалитетот на културно-уметничкото друштво Коне Неделковски. Денес, друштвото со гордост може да се повели дека низ овие 45 години се одржани повеќе од 1200 концерти. За својата успешна работа, Коне Неделковски во два наврати е наградувано и со 9 ноемвриска награда од страна на Општина Велес во 1998 и 2019 година. Дами и господа, време е за вториот блок песни и кореографии во рамки на вечерашниот јубилеен концерт. Истиот ќе го започнеме со нашите гости, учениците од Одсекот за традиционални инструменти при Општинското основно музичко училиште Стефан Гајдов, чиј ментор е нивниот професор магистер Трајче Малинов и навистина се гордееме со нивниот успех затоа што и нема настапа без да освоен Гран При награда. Немашко глас, следува кореографијата Игри од Егинска Македонија, ги гледаме на сцената младите ветерани, а потоа имаме чест и задоволство сцената да ја оставиме на нашите гости, драгите пријатели од Србија. Одбележувањето на нашиот јубилеј е збогатено со настап на Академското културно-уметничко друштво Миломир Петрович од Белград, за што сме им искрено благодарни. Ова е едно од најуспешните културно-уметнички друштва во Србија, еден од најдобрите ансамбли и сме горди што се наши вечерашни гости. Потоа, на сцената ќе гледаме една прекрасна Мариовска тресеница, а блокот ќе го заокружиме со копачи. Еден аплоз!
Thank you.
Thank you.
натаму со третиот блок, ви сакала во име на културно-уметничкото друштво Поле Неделковски да ги поздравам и да им се заблагодарам на сите оние кои што ни дадоа поддршка да го реализираме овој јубилеен концерт. А тоа се Општина Велес, Средното стручно општинско училиште Поле Неделковски, Пан Промет, Електромрезови, Пододекор, Ветекс, Лотус Дуел, Велмон Груп, Бела Вода, Автор Лимар Лакер Мицелин, продавница за бои Лакови Мицелин, сервис за продажба и монтажа на клими Гоце, Витал Бътан, Јосе Тобако, ресторан Боем и Print Line Pro. Ме молам да ви поздравите за Мапур. Поддржувачи, се надевам дека сработката ќе продолжи и во иднина. Почитувани, денес, 45 години од формирањето, Културно-уметничкото друштво Поле Неделковски е промотор на македонскиот фолклор, како на локално, така и на национално и меѓународно ниво. Нисите овие години го воделе повеќе генерации ентузијасти, меѓу нив Владо Настов, Методија Фотевски, Томе Божиков, Стоимен Атанасовски. Да ги поздравим на сите со еден аплауз. Но, од самиот почеток и до ден денес, се вкупниот раст и постоењето го одржуваат хореографот Тошо Јакимовски и музичкиот педагог Гоце Алексовски. Неделковски, поставени се голем број на хореографи. Членовите со гордост и огромна љубов ги усовршуваа Калајчи Скоро, Повардари, Житврка, Дјурѓовденски игри, игри од Источна Македонија, Копачија, Мариовска Тресеница, Особовка, Водарки, Гупчанство, Старотикве Школо и уште многу други. Дел од овие хореографи следиме и во третиот блок. Ке го започнеме со настапот на вокалната солистка Нона Димова. Веднаш потоа, нашите членови ќе настапат со Игри од Источна Македонија, групата на млади ветерани, пошто следува уште еден настап на гостите од Културно-уметничкото друштво Миломир Петрович од Србија. Третиот блок ќе го продолжиме со настап на оркестарот на Културно-уметничко друштво Поле Неделковски, а веднаш потоа, првата елитна група на Поле Неделковски настапува со Особовка и ќе го завршиме со Игри од Повардари. Да ги поздравиме со еден аплауз. Thank you.
Друштво Конане Билковски и денес и секогаш е гордост и задоволство. Но пред се, да се биде дел од Конане Билковски е пример и доказ. Како и на кој начин се искажува љубовта кон својата традиција, својот народ и се разбира, својата татковина. Ние ги имаме својата игра и песна, како аманет оставени од нашите предци. Но го имаме културно-уметничкото друштво Конане Билковски, следбеник на традицијата, на фолклорот, како најголем амбасадор надвор од Македонија на секаде во светот. Ви благодарам за поддршката, за сите ваши аплаузи, за поттикот и довербата. А ние продолжуваме и понатаму со негување на македонскиот фолклор, пренесувајќи го на генерациите што доаѓаат. За најубав крај, ја поканувам на сцената Нона Димова да ни ја запее една од најубавите македонски песни, Македонско девојче. И за разбир, на сцената да се играат сите вечерашни учесници, членови на културно-уметничкото друштво Конане Билковски. Ви благодарам што бевте заедно со нас до следниот јубилеј. Многу аплаузи за Конане Билковски. Многу награди, многу признанија. Добра ноќ! Македонско